Сте ги приметили нашите бабички како се смеат вака?
Знаете защо се смеят така? Или има некои вака се смеят? Знаете ли што има? Срам да ги покажат своите зами. А замите сте огледало на човекот и оне што е прв пешата кога ќе запознаеме некого. Затоа, значи, се слушаме убаво, не ли? Супер, се слушаме. Затоа клиничкиот стоматолошки центар организира една кампања за здрави заби и за убава насмевка. Убавата насмевка значи убав контакт, убавата насмевка значи дека можете да си патите убав дечко, убава девојка и многу други работи. Денеска овдека ќе се едуцираме, што значи тоа? Орална хигиена, што значи негување на забите, ќе слушнете убава музика, ќе слушнете познати звезди. Сега да ви кажам кој ќе настапува се денеска. Значи денеска овдека ќе настапи Адриан Гаджа, да. Потоа тука ќе биде Бива Додева, ќе имаме течиња од Сител Бамбини, ќе имаме од Супер Звезда, се на се ќе биде весело. Значи уште еднаш, драги мои, добре дојдовте на завршната манифестација што ја организира Универзитетскиот стоматолошки клинички центар под модото Сите деца со здрави заби. Веднаш на почетокот да го испочитуваме протоколот, јас ќе го повикам помошникот директор доктор Стипица Поповски да ја отвори оваа манифестација. Може да аплауз за господинот Стипа. Добро вечер, драги деца, драги родители, наши пациенти и сограѓани. Како што видовте од почетокот уште, целта на Универзитетскиот стоматолошки клинички центар беше да станеме се поблиску и поблиску до вас. Тоа, мислам, го успеавме, бидејќи новото раководство имаше една цел, пред се да ги подигне сите стандарди на клиниката на највисоко можно европско ниво, во тоа успеавме. И второто беше да едуцираме, да информираме, почнувајќи од најмалите до најстарите. Така да започнам од повозрастните, имавме 2 месеци успешна акција, каде што поцеланските зави беа по 40% попуст, беа достапни за сите. Понатаму имавме попуст за постарата генерација, каде што дававме 40% на тоталните и на мобилните, тотални парцелни протези. Меѓутоа, не ги заборавивме децата, најмалите, нашата иднина, нашата светлина. Затоа имавме успешна кампања за исправање на забите под мотото «Здрави заби како писана ни за наредени», која завеќи многу успешно. И понатаму, големата акција за поправање на забите, каде што секое дете за поправено заб ќе доби по еден мал символичен подарок. За да на крај вечерва направиме една голема забава. Таа забава представува круна на сите досегашни наши напори, бидејќи вие заслужувате да добиете најдобар можен третман. Морам пред се да благодарам на многу хумани луѓе кои успеа допринесоа за ова вечерва тука да се случи. Пред се би сакал се да благодарам на директорот доктор Муарем Неджипи, кој беше иницијатор за оваа идеја. Сакам да се заблагодарам на целокупниот тим кој работеше безпрекорно. Сакам да се заблагодарам на докторите од детската клиника, кои со помош на дентомобилот идеа по училишта, градинки, до недостапни места, ги посетуваа сите и му возможуваа убава, правилна, професионална нега. Сакам да се заблагодарам на големите спонзори, кој што е Стопанска банка, Colgate, Скопски пазар, Графички центар, Скопска пивара, Пелистерка, на канал 5 и Сител за медиумската поддршка. И сите оние други кои овозможија вечерва се собереме тука да се забавуваме, да поделиме награди за оние кои дојдоа на клиника да ги поставија своите запчија, за сите што дојдоа и поправија и учествуваат вечера во наградната игра, која после ке
se случи, затоа да не должам да ви посакам пријатна забава, убави мигови и многу среќа. А сега го повикувам најголемиот шоумен у Македонија, Тони Михайловски, да проложи со песавата. Благодарам, благодарам. Значи аплауз за помошникот директор доктор Стипин Топовски. Знаете како беше порано? Порано, кога идахме на Завар, сите е вака, една напред, 10 назад беше работа. Сега е многу лесно. Овдека има едно камионче или дент мобил, тука имате прекрасни докторки кои ќе ме пречекаат. Можете да си ги проверите вашите запчиња. Знаете дека стоматолошкиот клинички центар води кампања со секое поправено запчиње добивате по една играчка. Имате и попус од 55%. Знаете зашто 55? Па кој не сака петки овдека? Ајде нека дигне рака кој не сака петка. Еве ја не сакам петка. А кој нема петка нека дигне рака. Добро, не сум единствен. Супер. Значи во дент мобилот прекрасните докторки ќе ме пречекаат и ќе ме прегледаат, а за првите 5 најхрабри што ќе се прегледаат во дент мобилот, Colgate Palmolive доделува прекрасни награди. Инаку Colgate знаете дека е бренд број 1 по препорака на стоматолозите. А трчаница, трчаница, браво. По препорака на стоматолозите и светски лидер во оралната хигиена. Значи, вие поведете во ден мобилот, драги мои, пригледувајте ги вашите запчиња. Знаете дека со секој поправено запчиње добивате играчка, а за сите поправени запчиња учествувате во големата наградна игра. А сега... Thank you.